Со сечење на Џиновската пастрамалија започна 10-тото јубилејно издание на Пастрамалијадата 2016. Големината на штипската пастрамалија изнесува 230 сантиметри, тоа е 2 метра и 30 сантима, ширината е 70 сантима, тежината на тестото изнесува 23 килограми, а месо 18 килограми. 25 минути се печеше на температура од 250 степени. Толкава џиновска пастрамалија да се направи не е лесно. Оние кои веќе ги имаа поставено штандовите се максимално подготвени. Подготвени сме оваа година максимално за Пастрамалијадата, очекуваме максимална посетеност. Дојдете за оригинал штипска пастрамалија. Најголема гужва се очекува во сабота и недела, кога треба да дојдат и многу гости од страна. Очекуваме некаде над 150.000 гости. Само за неделата имаме огромна најава на гости од Јужна Србија, од Република Бугарија и од цела Македонија. Ние сме навистина добро организирани. Значи, паркинг просторот ќе функционира многу совршено. Сите ресторани во нашиот град се припремени да ги примат гостите. Покрај организаторите, годинава добра забава очекуваат и граѓаните. Има програма добра, сега, утре вечер и за други. Постарите се, да, и у група Здравко Чолиќ, да, Убавиќ и Ривља Чорна. Надаме се да биде уште подобро. Не добро, него уште подобро. Програма има, одлични пејачи има. Дека штипјани се добри домаќини, потврди и Ју групата која вечерва ќе настапи на Пастрамалијадата. Lepo se osjećamo, super nam je ovde, podsjećamo se nekih ranijih vremena prošlog veka kada smo vrlo često gostovali po razno raznim gradovima Makedonije, a evo nas ponovo u vašem gradu. Годинава пастрамалиите ќе се продаваат по цена од 120 денари, а угостителите се надеваат на промет од околу 200.000 евра, што е еквивалент на 100.000 продадени пастрамалии.